Добар ден, почитувани гледачи, навистина ми е многу драго што сте и денеска заедно со нас во летната програма и верувајте, имаме многу што да ви понудиме, посебно кога станува за збор за човекот кој што и често знае да гостува кај нас во емисија, затоа што има навистина одлични искуствени рецепти кои што досега помогнале на многу луѓе, па верувам дека и денеска оние кои што ќе ги споделиме денеска ќе допрат до многу од вас и ќе си решите некој здравствен проблем. Да, токму така и денеска ќе зборуваме малку повеќе за здравјето и за алтернативната медицина, за сето тоа кое што природата може да го помогне, тоест да го понуди во служба на вашето здравје. Господинот Зоран или Зоран пчеларот, како што ние сакаме да си го наречеме, нашиот омилен пчелар и денеска повторно заедно и некако да ја стартуваме оваа недела со многу убава енергија и со многу убави рецепти за нашиот имунитет. Господине Зоран, добре дојдовте. Добро ве нашол после одмор годишен, па не беше многу време. 6 недели поминаа, нели? Се освежив, бев на одмор, расположен сум, чил сум. Нели полни ме батерии некако на одмор? Полни ме батерии, поврзана е со темата што ќе зборуваме денес. Значи, за имунитетот ќе зборуваме и за мозочните функции, за ние когнитивни функции, нели? Меморија, интелигенција, концентрација. Така. И тука ќе имаме врска со некои болести директно поврзани, нели? Затоа што со стареењето паѓа сите овие функции, очи слабеат, уши... Почнуваме да забораваме, слабо да слушаме, слабо да гледаме, нели, на очарки си носиме и тако далје. Тоа е неминовен процес. Значи, имунитетот може да падне од причина на некоја болест, нели? Директна причина може да биде тоа, но може да биде еден немар. Немарно однесување кон собственото здравје, лош живот, лоша исхрана, лоши животни навики. Апсолутно, тоа е тоа. И, значи, овој процес на старење не можеме да го запреме, меѓутоа не можеме ни ноншалантно да се однесуваме и мораме малце да се едуцираме како да си помогнеме. Помоќ има, нели? Дури и во естетиката, нели? Она што е највидливо, промена на коските, тоа неминовно се случува, промена на кожата, све старе. Значи, стареењето е во сите нивоа. Значи, на ниво на виталните органи, на централниот нервен систем, имунитетот као еден сложен систем, нели? Тоа не можеме да го избегнеме. Не можеме да го избегнеме, апсолутно. Меѓутоа, може да се успори. Треба да го прифатиме како природен процес. Апсолутно. И што по-добро го прифатиме тоа, што по-смирено го прифатиме тоа, имаме по-добра шанса да полесно се справиме со работите и проблемите кои што ни доаѓаат. Значи, смиреност и тоа е тоа. Релаксирано. Затоа одморите се добри, нели некако, како што збориме сега, полниме батерии, па имаме некој нов бран на убава енергија кај нас. Да. Што не држи се додека не да стигне некој нов проблем. Се надевам дека нема да имаме проблеми. Да, проблемите нон-стоп доваѓаат, нели, и заминуваат. Многу е важно да ги прифатиме како дел од животот. Така е. Нема очајување, не смее да се размислува за некои работи што сме ги пропуштиле. Аух, да направе фова, леле, да направе фона. Колку вие имате ли, господине Зоки, Зоран, да. Имате ли вие некогаш еве така? Сите нели имаме некои периоди кога во животот ќе ни текне на нешто кое што сме го направиле во минатото, па не измачува тоа минато, нели често луѓето и експертите и психолозите велат дека треба се ослободиме од нашето минато затоа што веќе не живееме таму, нели? Секој ден е нова приказна за себе, треба да гледаме кон иднината. Што се тие луѓе кои што ете самите со себе се борат со оние работи кои што ги направиле, можеби некои погрешни чекори? Така, некој совет за тоа што верувам дека психичкото здравје е навистина многу важно. Најдобра дефиниција за тоа прочитав во еден часопис. Вика, луѓето кои што многу се замараат со минатото, немаат идеја што да прават во иднината, разбирате? Така, да. Тоа е тоа. Не сме... Имали ли вие некои такви делови во животот? Многу редко. Многу редко. Имав, кога бев многу помлад, леле, зашто не направи фона, зашто не направи фона. Германците викаат што не е фон Гестен, снег од вчера. Значи, тоа се случило и нема враќање. И не можете со еден таков став да настапите во животот. Значи, за подобрување на имунитет, нели, ова што не е наша тема, треба да имате она младалачки жар, ентузијазам, оптимизам, позитивен став кон работите, дури ако сте со некого, дали е тоа сопруга, дали е сопруг,
со тој што сте. Немојте да гледате стално леле сега овој човек, видите што ми прави па ова. Или мани да бараме да ново. Мани да се инсистира на тоа. Многу добро ќе направите ако возвратите, настапите со нешто позитивно, верувате дека секогаш ќе добиете дупло. Јас секогаш сум добивал дупло. Малку ќе направам нешто за сопругата, дупло сум добил. Ете, каква енергија шириш, таква и добиваш. Така е, и обратно, нешто кога некој нешто ќе ми каже, онда се трудите, знаете, на добро со добро се враќа. Добро со добро се враќа, да. И така е тоа. Значи, имунитетот е еден сложен систем, почитувани гледачи, можеме сами многу да допринесеме да го подобриме или па да го нарушиме. Знаете, во зависност од тоа како се однесуваме кон самите себе. Рековме дека старењето, кое што е директно поврзување со имунитетот, е неминовен процес и се одвива на сите ниво, на витални органи, но се намалува волуменот на коските, тоа особено се приметуваат коските. Да, кожата, значи, околу очите упаднатост на кожа. Постои она лоша редистрибуција на оние дламенски масти, знаете, кои што пополнуваат овој ткивото и кои што овозможуваат кожата да излезе, да изгледа свежо. Исто така и хиалуронска киселина, кој меѓучелиски елемент, нели, во ткивото, со време, нели, со старење опаѓа, не можеме да имаме свежа кожа, јас не можам на 60 и речи си 4 години да имам како вие на 29, иста кожа, нели, тоа да дозволиме да биде и некој друг млад љубав, ние да се занимаме со други работи. Исто така и колагенот, знаете, тоа е основна состојка на сврзнатото ткиво. И колагенот, се изненадив, прочитав во стручна медицинска литература, дека веќе после 25 година, како кај кого, знаете, али веќе после 25 година, 25 години, замислите која човек најак, тоа се спортисти кои што освајат медали на Олимписки игри, веќе после 25 година почнува оно успорување на регенерација на тој колаген. Основната состојка која што овозможува ткивото да биде еластично, цврсто, еве на пример крвните садови, разбирате, ние сега кога ќе зборуваме за овие когнитивни функции, ќе видиме што значи циркулација на крв во мозокот, нели централниот нервен систем, ќе видите што е циркулација, најбитното, без тоа не се може. И значи слабење на обновување на тој колаген неминовно како процес на старење и неминовно води кон еден домино ефект, знаете, ако не остварите ова, онда се нарушува едно, тоа едно нарушува друго и така натаму. Значи мораме малце да внимаваме на собственото здравје. Иначе ќе видите луѓе кои што изгледа да кажам имаат 75 години, кој ќе ви каже дека има 75 години или кој ќе ви каже имам 50 изгледа 10-15 години помлад, разбирате? Некој ќе каже генетика. Знаете, тоа е така, меѓутоа само две третини точно. Можете да си помогнете со или здрава исхрана, со самопомоќ, со третмани, ќе одите на третмани, постојат разноразни третмани. Овде нема да зборуваме за тоа, нели, за козметика, можеме да посветиме една. Јас имам многу многу рецепти како ево од овие овдека што ги гледате како да направите козметика од банани и дома за многу ефтини пари, за многу малку пари, како да направите козметика, не е лошо да тоа некој. Можеби некој од следните да споделиме неколку рецепти во домашни услови, ето од овошје од зеленчук. Секогаш тие многу допринесувате за сјај на кожата и за убав изглед и на косата, на тенот, на се. Може да направиме? Може, обовезно, ќе направиме. Тоа се сетив на една жена пред една парфимерија во Охрид, кај што бев, и падна едно шишенце, леле, го платив 900 денара, идите ми се скрши, и така натаму, и тие 900 денара уште ми се во памет. Тоа е тоа. Значи, овдека процесот на старење веднаш ќе го поврземе, значи, со кожата, нели, поради таа хиалуронска киселина, разбирате, која што врзува вода и овозможува да ткивото изгледа пуно, нели, гладко и така натаму. Тоа не се случува, опаѓа, нели, тоа и количински, и квалитативно. И онда изгледа опуштено. Посебно се работи и за мускулите, нели, поради тој колаген се опуштаат и мускулите, оно и слаб тонус на мускулите, нели, и изгледа како некојаш, онака кога ќе гледам телевизија и черка ми вика, тато, нешто се љутиш ти, не викам, него така, сум малце опуштен. И тоа е тоа, нели, значи тонусот на мускулите и изгледате усните, посебно ви ивиците паѓаат и така. Така, правите брчки се појавуваат и овда. Ова све може со козметички препарати да се помогне, да се иде на третмани, на масажи, нели,
da se šetate, da vodite jedan zdrav život, konsultirajte se za zdrava ishrana, čitajte malce, odite na nutricionista, dobijate istinski sovet i to je ono što možete. No, tu kad će zapreme, potrošiv me nekoliko minuti na to, najveće bi sakal da se zadržam na centralni nerven sistem, znači na mozokot, na ona memorija, inteligencija i koncentracija, pad i starenje na nekoj vitalni organi, nepoželjna rabota. Меѓутоа, посебно ќе зборуваме значи за меморија, за храна, за мозок и за тие работи. Веќе сме значи на темата која што сакаме да зборуваме. Така. Неминовно е имунитетот поврзан со ова, знаете. Mm-hmm. Здравата исхрана, здрав начин на живот, ако го наруши имунитетот, почнува тоа имунитет да грицка тука и таму. Така. Разбирате, и попушта. Посебно е погоден централниот нервен систем. Онда некои органи витални, како што се белите дробови, црниот дроб, бубрези, срце и така натаму, поради тој колаген што го споменавме. И тоа е тоа. Значи, почитувани гледачи, зимајте и јадите боровинки. Зимајте и јадите боровинки, малини, јагоди, капини, грозје. Сезонско го имаме сега. И тоа е кај нас, фала Богу, во изобилие и не е прескапо, нели? Ми луѓе дома кои што се ги одгледува. Ја имаме и луѓе кои што си имаат во дворот, си имаат вишни, сокови и така натаму. Мислиме, малини, јагоди. Све. Тоа све треба да се конзумира, содржи една активна субстанца која се вика птеростилбен и која што овозможува подобра, многу подобра циркулација во мозокот, знаете. Многу подобра циркулација во мозокот и таа циркулација што овозможува, значи, крвта носи хранливи материи, носи кислород, до мозокот, ако тоа правилно се одвива, многу се успорува овој процес на старење, нели, на крвните садови, на тие когнитивни функции, рековме, концентрација, интелигенција, меморија. Значи, многу се успорува. Што тоа значи? Се успорува, се спречува, се успорува и се лечи деменција. Деменциона, заборавност. Од латински нешто, дементикаре, италијански. Заборавам, доваѓа тој збор. Значи, на тој начин ќе си подпомогнеме да го успориме тој процес. Многу можеме да си помогнеме. Треба да се оди на чист воздух. Кислород и кислород е она што многу ни треба. Да не седиме во загушливи простори, да не седиме таму кај што нема провев, односно промена на воздух. Мора да се оди на чист воздух. Да излегуваме почесто во природа. Секој дневна прошетка. Одите, најдите си причина. Јас слушам на телевизија, леле, поскапе бензинот, леле, јас лично возам во најмалце две третини од приликите непотребно кола. Како? Непотребно, тотално непотребно, немам ни 200 метра до таму кај што треба додам. Пеш можете да си дадам. Лично се фаќам сам себе дека е тоа. Меѓутоа, јас се движам на друг начин, си се бавам со пчеларство, одам во природа, на чист воздух, што овака, колку толку помага, нели? Така. Значи, содржи таа активна субстанца, птеростилбен, која што спречува и дејствоно ни е циркулација добра, овозможува да се спречи дејствоно ни е слободни радикали, оние нестабилни молекули на кислородот и да ги оштети мозочните ќели, разбирате, на крајот на криштата. Ова, особено која зборуваме за таа заборавност, тоа е првиот симптом на она комплексна болест, Алцхаймер, што ја нарекува докторите, каде што директно се одразува на паметењето, на моќна концентрација, на меморија, разбирате. Тоа се оние драстични симптоми кои што се многу лоши. Нели? На кожа можеме нешто да правиме, че ботокс и така натаму, меѓутоа овде се работите многу повидливи и многу поозбилни. Така. Многу се поозбилни. Значи, Боби често, ово ше почитувани гледачи и некои други работи, ќе кажуваме храна како за мозок, така и за овај имунитетот. Меѓутоа, овде, ка би сакал да зборуваме кога се работи за имунитетот, за една многу битна работа. Тоа е сонот. Добар сон. Така е. Да. Добар сон е нешто кој што ни е најважно. Добар, така. А ние никако не го сваќаме тоа многу сериозно. Не го сваќаме со сила, вртиме тамо по програмите, може би ќе фатиме некој добар филм и така натаму. Кога ќе осетите дека ви се спие, легнете си. Так. Легнете си, одморите си се. Организмот сам ви кажува, знаете. Легнете. За многу работи организмот сам ни кажува, не само треба да го слушаме. Апсолутно, ако ви се пие вода, земите, напите се вода, немојте да јасно. Јас само си бара. Така, јас секој саат и пол си пијам по една чаша вода. По една чаша вода. И да кажеме, ако се напијам
8-9 чаши, тоа се литри 600, литри 800, мене ми е добро. И уз јадењето, нели, внесувате вода, што е многу битно, нели, онај баланс на течности во организмот. Пардон. И сега, почитувани гледачи, да видиме за тој сон, што може да ни придонесе. Значи, да позитивно да влијае на таа функција. Затоа што има многу луѓе кои што не можат лесно да заспијат. Не можат лесно да заспијат. Нарушување на сон може да биде од стрес, од преддинамичен живот, разбирате. Преоптеретеност со некои работи, тоа е тој стрес, разбирате. Преоптеретеност, дали утре што ќе правам и како ќе правам. Кога одите у кревет, кога ќе треба да се легне, заборавите ги проблемите. Опуштете се. Опуштете се и овај ќе видиме што помага за тоа опуштање, ќе кажеме неколку билки, ги има повеќе, нели, и така натаму. Значи, зборуваме сега за спањето. За спањето, почитувани гледачи, ќе ви помогне многу. Еве ви обични работи. Ќе земете едно крпче, ќе накапате 3-4 капки етерично масло од лаванда, ставите го под перница и ќе го осетите. Мириса тоа, разбирате. Немојте повише 10-12 капки, може да биде нападен за чулото на мирис. 3-4 капки се доволни и ставите си под перница. Ете ви една добра шанса да убаво заспиете. Во поозбилни случаи тука ви е валеријаната, од која што се прави чај, тинктура, се прави капки, се прават, нели, овај валеријаната е многу добра. Меѓутоа, јас овдека би сакал да кажам за хмелјот, она што правиме пиво, разбирате? Да. Во мозокот се овај продуцира, мозокот сам организмот, нели, продуцира на гама ГАБ, гама абиту, овај гама амино битурна киселина, бутирна киселина, овај која што овозможува да ги неутрализира, да неутрализира на хиперактивност на неуроните, разбирате? Таа хиперактивност практично допринесува да сме будни. Ево, хмелјот многу добро делува во овој случај, смирува, опушта. Разбирате? И ќе, ако еве пивото се прави од хмелј, нели, едно од главните состојки, и многу луѓе ми кажале, вика, треба нешто да работиме, нешто да пишуваме или некој текст да средуваме, и ми кажа, све ќе пијам, само пиво нема да пијам, и кажа, ме замара. Тоа е затоа што хмелјот има тоа дејство, и пивото содржи овај комплекс Б витамини. Многу корисен пијалак, морам да кажам, иако е алкохол, нели, морам да кажам дека е страшно овај добро пивото да се пие, меѓутоа се, нели, 3 деци. Па една чаша, 3 деци, 4 деци, или едно од пола литро од време на време, нели, исто така и чашка ракија за циркулација. Многу е добра, на крајот на криштата, тоа не е вештачка материја, овошна ракија се прави од ова или она кумовица, разбирате, или од нешто друго, од кајсија, од дуња. И, значи, хмелјот исто така има овај многу важна особина, ја намалува телесната температура умерено. За хмелјот зборуваме така? Да, зборуваме за хмелјот, за таа состојка на пивото. И го лади телото. И ако се лади телото, па сте поспани, знаете. И допринесува за опуштање. За опуштање. Да. Еден од подобрите рецепти за заспивање, вие почитувани гледачи, мед и млеко, на што викаме мед и млеко, ми тече. Е, сега ќе земеме млеко и ќе размутиме. Малку лажичка мед? Ја, една лажичка мед, ќе размутиме и тоа пред 45 минути пред спање, ќе видите дека многу помага. И во кревет, рековме, се оди без оние бубачки во главата. Без секирации, без, нели, треба да ги забројиме. Видите ли дека мислите на нешто друго? Почнете да размислувате за нешто друго. Немојте да дозволите да размислите, ќе видите дека ќе заспиете. Па макар и овци да броите, како велат? А, така, има и она, да, па се менјава. За да се опуштите. Да, овај, за имунитетот, која зборевме, да се вратиме на кратко, само да кажеме еден многу добар чај. Ајде. За имунитетот, тоа ви е ехинацеа. Јас понесов ехинацеа овдека. Овај, значи, во еднакви делови, една супена лажица ехинацеа, една супена лажица плод од шипка и една супена лажица планински чај, оригано вулгар. Една супена лажица планински чај се става и се попарува со 600 до 650 мл врела вода. Се остава да остои 15 до 20 минути. Се процедува и тоа е веќе проладено. Ставаме мед и малку лимон, разбирате. Извонредно средство за имунитет. Многу придонесува. Значи и медот, рековме, и можете во секој чај можете и малку мед да ставите. Наместо шекер. Наместо да го засладите со шекер. Постои еден еликсир
кој веќе збруваме нели за имунитетот, постои еден еликсир кој што допринесува и за рековалесценција, знаете, за опоравок, за подобрување на општата здравствена состојба. Се зима една поголема тегла и се зимаат млади лисја од коприва. Значи, редиме 7-8 сантиметри листови од коприва, ставаме слој кришки од лимон. Повторно коприва 7-8 сантиметра, повторно кришки од лимон, така до врвот горе завршуваме со лимон. Не се става ништо, ни шекер не се става, него зимаме литар вода, млака вода, и разматуваме со 200 грама мед. Разматуваме и тоа го сипаме, значи 1:5. Ова има 5 дела, ова има 1 дел. И ако не е полно, повторно 1:5, онолку колку што ни треба, например, ако е 200 грама, 40 грама мед, тоа е една лажица, и ќе ставиме, ќе разматиме за да се напуни догоре. За да се напуни догоре. И ова почитувани гледачи се користи на тој начин, што остојува малку. 24 сата, ден и пол може, 36, остојува малку и се процедува. И ова се пие 1 децилитар на сабајле, 1 децилитар на вечер. Верувајте, многу, многу допринесува за општата состојба, за подобрување на тоа здравје. Оно што многу придонесува за подобрување на општата состојба е сок од цвекло. Разбирате? Сокот од цвекло страшно многу допринесува. Зашто? Затоа што делува и на оној артериски притисок, на хипертензија, и доколку го пиете подолго од 7-8 дена, 10 дена, 12 дена, ќе приметите како го спушта. Еден од подобрите на врвот стои рецепти, природни нели рецепти кои што ќе ви помогнат да го спуштите овој крвниот притисок на природен начин. Лукот е тука и така натаму. Меѓутоа сокот од цвекло подобрува и крвна слика, содржи многу хранливи материи и тоа е тоа. Иначе овие што ги наведов, овие боровинки, јагоди, малини и така натаму, содржат многу билни фенолни соединенија, особено флавоноиди, кои што знаеме дека се јаки антиоксиданси и кои што спречуваат оној оксидацијски стрес. Знаете, оксидацијски стрес спречуваат дејство на оние слободни радикали, ги врзуваат и спречуваат оштетување на мозочните ќели. Значи, тие флавоноидите имат исклучително позитивно дејство, имат и антиканцерогено дејство и така натаму. Тоа би било отприлике, значи за имунитетот има многу многу работи, доколку се работи за вирусен напад, тука доаѓа во обзир да се ставаат капки од див оригано во некој чај, нели, да се стават капки од овој див оригано, него Јелена, кај ние тоа? Еве, имаме ние тука водичка. Да. Сакав дали да го исклучам ова затоа што мислам дека водата не е топла веќе. Да, и врела е. Може. Може да се исклучи. Еве, почитувани гледачи, овде имаме една кесичка, имаме... Чека да земам чаша. Точина. Не, добра ова, Јелена. А, може во теглата да се? Може, може. А, супер. И провидна е, убаво се гледа. Е, овака. Значи, имаме две овдека, така? Ја. Имаме маточина и имаме камилица. Ова ви е за спање извонреден чај. Пробајте, нема да се покајате. 41 сат пред ова ќе почнете да го правите. Ете, така ќе го полиете. Доста е? Доста е. Супер. Ето, така ова ќе го оставиме да си се напие некој, ќе го полиете и ова стои. Што имаме овдека? Маточина и камилица. И камилица. Аха, да. Добро. Ево, вака ќе си го поклопите и ова стои 15 на минути. После 15 минути ова се процедува. Се додава малку мед и се додава малку сок од лимон. Одличен чај за смирување, за нервна напнатост, нели, да се отидете у кревет, што се мирни и релаксирани. Со мирна душа. Ето, отприлике тоа би било. Постојат некои сокови, почитувани гледачи, од разноразни билки, од вишни, од малини, од капини, од Макдоналдс, од цвекло, рековме, сокови кои што многу придонесуваат за снабдување на организмот со оние хранливи материи и витамини. Значи, треба редовно да се внесуваат билни влакна, хранливи материи и витамини. Нели? Треба се редовно внесуваат. Тоа би било што се... Природата ни дала решение за секој проблем. Да, природата ни дала решение за секој проблем. Значи, за имунитетот е тоа, комбинација со движење, секојдневни прошетки и да се обидеме да не размислуваме премногу за проблемите. Можеме да размислуваме, мораме да ги решиме, меѓутоа сталожено, знаете. Так. Сталожено, приоѓене на проблемите како нешто што редовно се случува во животот и рационално. Така, и да се ги прифатиме како дел од нашиот живот, што исто така многу важно. Мускулите тука не помагаат, помага разумот. Мозокот, така е. Помага разумот. Така.
така е. Добро. Следно што имаме или да вклучиме некој гледач? Како год сакате, може, гледач. Да, али да вклучиме некој гледач, да. Па ќе поминеме понатака. Ало, добар ден, почитувани гледачи, уште еднаш ве поканувам, доколку имате некој здравствен проблем поврзан со темата денеска, она кој што го збориме, а тоа е нашиот имунолошки систем, или ете звук исподелува и некои совети за тоа како да се опуштите пред спиење, затоа што да, дефинитивно живееме во стресно време и проблемите се неизбежен дел од нашиот живот, па ете претпоставувам дека и многу од нас имаат проблеми со спиењето, односно со овој стрес кој што се јавува пред да отидеме во кревет. Затоа споделивме неколку совети кои што ќе ви бидат добре дојдени да се опуштите и да го смирите вашиот организам. Ало, добар ден, дали го имаме и првиот гледач? Ало? Добар ден. Добар ден. Повелете, госпоѓа. Поздрав до гостинот и до вас, имам едно прашање. Повелете. Може не е со емисијата, имам хеликобактер. Пие тројна формула, не ми помина. Да ми каже нешто, ако знае. За бактерии. Да, воопшто за бактерии, господјо, ќе требате да пиете чај од бруслица, од како се вика, значи чај од брусница, све она што исплавува, разбирате? Све она што исплавува, чај од жалфија, све она што исплавува, треба што повише течност да пиете, меѓутоа тука ќе ставите прополис. Во било кој чај да пиете, немојте да пропуштите да ставите прополис. Така. Значи прополис ставајте капки и пиете неколку чаја. Тука може да дојде во обзир пелинот, може да дојдат, постојат многу билки за тоа, меѓутоа обавезно да ставите прополис. Ако пиете 3 чаја на ден, ставајте 3 пути по, би ви препорачал првата недела по 15 капки, после тоа можете да намалите по 10-12 капки. Добро. Значи, треба да се пие течност, чај од брусница да се пие и ќе го исфрлите. Ќе исфрлите по долго време, многу е досадна, многу е упорна бактеријата. Да, ама и ние треба да бидеме упорни со оваа бактерија, затоа што мислам дека денеска секој втори има хеликобактер или е шерифија нешто. Добро, одиме понатаму, добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Може би не директно. Пак не е на темата. Ви следам и пишувам сите рецепти. Само ќе ви замолам да ми одговори господинот, дали е добро што јас доручекот го заминувам вака со семки од непечени од тиква, ставам малку овесни снегулки, две лажици, ставам една банана, ставам една лажица оленено семе, една лажица стусан, ставам една лажица оленено семе, ставам обична банана река. Да, госпоѓо, јас морам да ве прекинам за тоа што да и не сме на темата, тоа нешто сосема во ред, сите оние состојки кои што ги кажавте, верувам дека се во ред и ова мислам дека сме ве слушнале претходно и во една од претходните емисии ми имаме кажано дека навистина ова е добар оброк, не претерувајте премногу со семињата, затоа што не треба да се ставаат и да се миксираат или повеќе од 3 до 4 вида на семиња, мислам. Така да голем поздрав до вас. Зоки, имам уште 5 минутки до самиот крај. Знам 5 минути. Да, за тоа што сега имаме веќе летна програма. Пред тоа, пола саат пред тоа, нека земе млака вода и сок од една супена лажица сок од лимон. Да. Сега да поминеме на мозокот, Јелена, на тие директно на тие когнитивни функции, значи на меморија, интелигенција и на концентрација. Она што можете многу лошо да си направите е да пиете ексцесивно алкохол. Значи, претерано пиење алкохол директно влие на ќелиите на мозокот. Така. Дури научно е докажано дека ексцесивно пиење на алкохол, особено жестоките пијалоци, придонесуваат за одумирање на ќелиите во мозокот. И веќе си создавате, може да се случи во екстремни случаи, одумирање на некои делови од мозокот, што може да погоди некој центар на концентрација, на учење и така натаму. Значи, со алкохолот многу внимателно. Рековме, може да се испи една чаша пиво, зашто да не... Може и чаша вино. Вуала, да, овај чаша вино. Одма да, на француски. Да, јазици почнахме, да. На француски асоцира виното. Овај чаша вино содржи ресвератрол, нели? Винарите кога го прават знаат добро, она љушпата не смеја се фрли, тука е тој ресвератрол. Значи, со алкохолот многу внимателно, почитувани гледачи. Умерено, сосем умерено, иначе чашка вино од 1 деци за ручек нема да ви наштети сигурно, пола чашка ракија со салатичката и тако далее, ќе живеете 110 години. Доколку претерате,
Može mi ni pola. Mislite mu je. Može mi ni pola. Razbirate, opasna rabota, alkohol, tuka nema igračka. Ja bih sakala na neku i bilke da pominem koji što se mnogo dobri za koji što se mnogo dobri za mozokot, direktno. Pred se, ovdje kad bih sakala da ga navedam, ginko biloba, sibirski ženšenj i ruzmarinot. Postojati neki drugi, neki drugi, koliko će stasa me, će kaže me, ne li? A od hrana je mnogo dobro da se jadat ovije jatkasti plodovi, što vi kažav me, ne li se održat flavonidi i tako natamo, mnogo korisni sostojki. Od hrana treba da se jade bob, treba da se jade leća, treba da se jade magdanos sveš, ne li magdanos da ne se vari, da ne se obrabotova termički. Na kraj, ko će go napraviti jadanje, to frlite magdanos od ozgora, sveš magdanos ove, ne li? Граф, особено црн и шарен граф, оној црвен како го викаат, нели? Да се јаде многу, има повише антиоксиданси и хранлив материјал, тој е обично од белиот жолтиот, многу е похранлив, по добар за организмот. Еве ви овдека почитувани гледачи, овие работи, све што гледате, зеленчук, црвени пиперки, овај зелен зеленчук, особено обоен, кој што надокнадува овај витамин B12. Кој што не е необходен воопшто групата на B-витамини е многу добра за мозокот. Рековме, гинко билоба. Овака изгледа, погледнете, гинко билоба на интернет, изгледа малку неугледно билката, меѓутоа е исклучително добра. Најдобрата билка за мозокот е таа. Гинко. Значи, гинко билоба, сибирски женшен и рузмарин. Да, сите тие ги има кај нас. Има тоа све кај нас. Затоа што не са наши билки гинко, тоа и женшен. Нема проблем, тоа веќе се гаи, тоа може лесно да се набави. Дали во овој облик, дали во оној. Меѓутоа, од гинкото, од лисијата се вади екстракт. Е, гинко билоба допринесува за циркулација. Значи, оно основното што не е потребно за циркулација. Истото тоа го прави сибирскиот женшен и рузмаринот. Онели се прави чај од розмарин, ќе видиме како ќе поминеме. Прво за гинко билоба, значи гинко билоба директно допринесува за подобра концентрација на крв во мозокот. Што тоа значи? Рековме хранливи материи носи и така натаму успорува процес на деменција. Значи тоа ви е добро за Алцхајмер. За Алцхајмер кој веќе зборуваме, почитувани гледачи, треба се земе една шака, односно три супени лажици корен од линцура и тоа се става во бело вино, стои 10 до 14 дена нели, со проматување, се процедува и тоа се пие по 50 милилитра на сабајле и навечер. Немојте да ве плаши алкохолот, нема многу алкохол и со самиот процес на интеракција изветрува. Да. Значи, гинко билоба. Обавезно погледајте, постојат извонредни продукти, сибирски женшен. Он истото многу го заздравува централниот нервен систем, меѓутоа има една важна улога, помага при, знаете, при овие психички проблеми, депресија и така натаму. Истота таа улога има и кантарионот. Кантарионот е особено добар долгорочно да се пие за депресија, меѓутоа внимание, затоа што знае да биде контрадикторен со некои антибиотици и доколку веќе се пијат како свика лекови за депресија и боровинката. Боровинката значи е рузмаринот е исклучително добра билка за тоа. Оние иглички, значи се вадат, се просушуваат, се сецкаат и се пие чај од нив. Чај од рузмарин допринесува за за циркулација во мозокот. Гледам дека времето ни бега. Само уште да кажам за босилекот многу исто така допринесува одличен чај, нели за смирување така натаму, за немирен сон, онако зборувавме за сонот, за немирен сон, за несоница и така. Пијте чај од босилек. 45 минути пред да легнете, пијте чај од босилек со малку мед и со лимон. Од прилике тоа имаме уште некои ситници, ја мислам дека во следната емисија, затоа што сега сме во летна програма и сме малку поскратени од обично како што сме си навикнати, така да, да, ќе имаме многу други емисии, зоки знаете дека секогаш сте добродојдени во нашата емисија и вашите совети не само за нас, туку и за нашите гледачи, така да ви благодарам многу што го споделивте сето ова, верувам дека на нашите гледачи им помогна сите оние кои што сакате. Драго ми беше. Слободно можете да му пишете celarzoran maimunce@gmail.com. gmail.com, да. Или 070-255-139 од 12 до 3. Така? И почитувани гледачи, ова што слушнавте, применувајте помалце, знаете. Да, тоа е добра идеја, да, добар совет. Кој нема време за своето здравје сега, така? После кој ќе се наруши, ќе му требаат и многу време и многу пари.
Ето така, за да ги спречиме тия работи, слободно преминувајте да съветите на време. Да. Ете сме повторно назад во летната програма, почитувани гледачи, во овој втор и последен дел. Промена на студио, промена на гости, секако денеска ќе разговараме малку повеќе за музика во продолжение, ќе пееме и ќе ви презентираме сето она кој што го прави оркестар Меракли. Ете колку убаво име има оркестарот Меракли, тоа се македонци наши кои што живеат и работат во Швајцарија, но ете сепак нели носталгијата за нашата земја и љубовта која што ја имаат им било мотив, инспирација да ја создадат оваа група и да се создаваат музика и во Швајцарија и да ја презентираат овде во Македонија. Двајца од членовите ги фативме на заслужен одмор овде во Македонија, па ете веднаш ги викнавме во нашето студио, чисто да видиме докаде се со кариерата, докаде се со музиката, што планираат понатака. Лево, десно, за секе зборуваме. Оливер и Ѓорги се денеска од група Меракли или оркестар Меракли? И како да ве наречам? Се исто така. Добро дојдовте во летната програма. Добро ве најдовме, фала ви на поканата и можноста да бидеме гости. Така, па добро, сега сте на одмор, малку да ве одмориме и тука, зашто да не? Секако сте по Македонија, нели една мала промоција на групата? Така, да покажеме што сме сработиле во текот на годината. Да, токму така, а барем она кој што го дознав за вас од интернет дека постоите веќе неколку години, 3-4 од 2015. А, три години, така. Од 2015-та сватив дека сите сте музички образовани и дека, нели, иако сте сите во Швајцарија, сте се одлучили да се направите свој бенд и да се правите македонска музика таму. Така, па така, нормално. Па се функционирате и таму и тука, така, Оливер? Нормално, така е. Тука повеќе сме на одмор, да се видиме, да се одмориме, али генерално повеќе функционираме и работиме што се тиче до музиката со бендот во Швајцарија. Така. Има многу нашенци таму. Да, премногу. Прават македонци ве свадби во Швајцарија? Нашите прават таму во Швајцарија свадби, но македонските свадби во Швајцарија најчесто не се чисто македонски свадби, него се мешани со некои од некоја друга држава. Ага. Сме свирели, имавме пример македонска свадба со невеста од тука, со младоженец од Шпанија. Што го? Или македонка со швајцарец, или македонка со босанец и така. Добро. Љубовта нека се шири, нели? Нека се шири, така. Братство, единство. Што е, како е? Така. Битно е да има љубов, нели? Точно. Вие сте сите во брак? Сите во брак. Од членовите вака сите сте... Срекно... Со македонки или со швајцарки? Македонки. Со македонки. А, добро. Со македонки и еден со бугарка. А, имаме и бугарка во фамилијата. Така, имаме и ние сме исто мешан брак. Па да ги воено и поздравим и колегите, нашите двајца, така? Колеги што оправдано се... Тие се во Швајцарија или во Македонија сега? Моментално, да, едниот е во Швајцарија, едниот е на одмор некаде на море. Со бугарката, да не е тој? Така, да, море на одмор. Ете, гледате како знам, кај сте, на Черното море да не се? Па не знам точно. Не знаеме точно. Не се знае. Тајно. Рече да не му се јавуваме додека е на одмор, така? Да одмори он малку. Така, да, баш ми е драго што ете вака сте се собрале. Кажете ми, вие се познавате тука од Македонија или некако таму во Швајцарија почна идејата за бендот? Не, ние сме другари и пријатели уште многу поодамна, уште од школски денови, средношколски денови во Скопје, во музички балетски центар Илија Николовски Луј. Така. И од Штипската исто средно музичка школа, така? И идејата дојде многу едноставно. Ние се најдовме таму сосема случајно. Женови сме тука во Македонија биле на поранешни успешни бендови. Така. И се видовме таму сите музичари, инструменти баш типични за да се склопи еден фин бенд. Колегата убаво ги каже, еден свири на хармоника, виолина, јас свирам кларнет и саксофон, тој свири на клавијатури. Така. Се роди идејата, направивме неколку проби и тргна лека полека работа. Да. Ако убаво е, нека тргне, само нека тргне. Нека има свадби, нека има настапи. Битно ви е желбата ја имате, ентузијазмот го имате. Така. Одлично си функционирате вака како бенд, иако сте сите во различни градови во Швајцарија или не? Па... Горе, доле сите. Да. Оливер живее во Луцерн, јас во Берн и другиот колега Ѓорги и он е во Берн. Така. Четвртиот колега Ане, он е во Тун и тоа е пак... Околина на Берн, да. Во близина, така да кажем. И како функционирате вака, например, кога треба да снимате нешто, кога треба? Па тоа е малку комплицирано, така. Но како и кад, кога се сака, се може, ќе одвоиш малку повеќе време, него што ти дозволуваат условите и...
тоа што го отвориш гриот е да не го запишеш и да не оставиш нешто како вика. Така е. Кога ќе се фатиш на урото, веќе играш. Мораш да го играш до крај, така. Вие си имате и други професии таму во Швајцарија? Па работиме и други работи, да, нормално. Не мислам, не сте само на музиката фокусирани, туку сите си имате и други професии. Нормално. Одлично. За животот во Швајцарија да не ве прашувам, знам дека е многу убаво. Мети млеко е или не е баш се така како што замислуваме? Како ви кажете? Швајцарија ми е омилена земја. Никаде не мети млеко. Млети млеко и така розаво како што изгледа, но Швајцарија е една прекрасна земја, со едни прекрасни луѓе, нуди многу можности да научиш и за животот, и за фамилијата, а и нас ни едно нормално, едно ново искуство. Ние сме не многу време во Швајцарија, јас сум, например, 4 години, колегите се кои 5, кои 6, али од прилика сме сите тука некаде. Вие вака што ми препорачувате мене, аз треба се пресам во Швајцарија да живеам или не? Ќе најдам работа таму во Швајцарија или ќе се мачиме како тука да барам? Па ќе најдеш, сигурно. Јас да не. Работа секаде има, кој сака да работи, има да работи. Значи нуди можности вака државата, не е проблем. Нормално, нормално дека нуди можности за вредни луѓе, има секаде работа и можности. Добро, ајде да го прекинем разговорот, да не ми вродите некоја идеја сега вака во главата. Дали може, имам јас две песни денес како што сакаме да ги пуштиме од група Меракли и чисто колку ете гледачите наши да видат со што работат и каква музика работат, може со Прости ми душо моја да одиме? Може. Ајде режија ве молам, ете, оркестар Меракли и Прости ми душо моја, па ќе продолжиме понатаму со нашиот разговор. Уживајте. We'll be right back.
Никога што ми ја чуеш, она нашата, заиграй, пушти срце, крени ја чашата. Јас морам сам да одам со својте. Ете, така група Меракли и се ви е простено, нема зашто да се извинувате, вие само создавате убава музика и веселите го народот без разлика дали е во Македонија или пак нашинци во Швајцарија, па и швајцарци ве слушаат швајцарци во македонска музика? Да, слушаат, да ти кажам, многу позитивно реагираат на тоа, бидејќи ете кога сме свирале такви некои мешани забави како што има и наши швајцарци, дури ме и пријатно и прашуваат и побаруваат кога би можеле се направи како еден концерт што го вика тие, не забава, кога не би седнале и би слушале фина македонска музика. Па добро, нека научат и они ние што имаме тука да понудиме. Да научат како треба да биде. Така, знаат ли да играат нашите овца? Се трудат. Они швајцарците се многу трудољубив народ и тоа да ви кажам, имавме една многу убава ситуација со едно македонско друштво се вика Ешалан. Тие во местото кај што го создале тоа друштво имаат покането од општината во Швајцарија, имаат хор во кој што хор најчесто се баби и дедовци во просек над 65 Пенжене. Години, пензионери. Добро. Луѓето се потрудиле, бидејќи тоа друштво се од Струмица, нашле ноти, партитури и текст, некој како да ги научи да го изговараат нашиот јазик како треба. И тој хор го им, ја имаше извежбано песната «Под кулите на Струмица». Јас кога ќе се сетам на тој момент се ежам, значи дури луѓето што ги слуша неочекувано како они се заинтересирале да научат нешто наше, бидејќи наши гости. Луѓето што беа во салата плача од радост. Ја ви почела од радост, да, ова е навистина многу. Има 3-4 композиции спремам, мислам песни, наши песни староградски, Дегите, Луди, Млади години, па Под кулите за Струмица, пошто е друштвото од Струмица и Баш добро беше. Навистина со љубов изработено, тоа беше вистински доживјај. Значи, навистина, они се прекрасен народ што се однесува за тоа. Се заинтересираат и кога ќе им се обрне внимание, сакаат да возвратат. Браво, браво, ми се допаѓа. Веќе се што кажавте за Швајцарија, ми се допаѓа. Сега додека одеше песната Прости ми душо моја, баш малку поразговаравме за тоа како е животот нели во Швајцарија. Баш и ви е така лабаво како кај нас на пример еве да се слушнеме по телефон со пријателите, што правиш еве нешто, ќе пиеме ли кафе? Да, ќе пиеме. Таму во работни денови нема кафе, така Оливер? Се работи. Кафе има доколку најдеш слободно време. Ама тоа слободно време го нема многу, може за викенд нешто, празник, претпоставувам, мислам и они се дружат, не дека не. Така, нормално. Но работата е некако на прво место и завлезани така во шема и не им смета. Тие се многу прецизни и точни, таков начин на живот водат и они се носат одлично со тоа. Ние балканците, македонците, како да кажам, знае да ни засмета, нормално. Да закаснеме некаде, па да не видиме точни. Они се точни, така. Ако треба 5 минути пред, али нема никој пат. Али не потоа. Не потоа, нема шанси. Колку убаво, добро. Значи, вие се навикнавте полека на тој менталитет. Па да учиме и нешто позитивно другите. Треба да бидеме точни, да. Така е, така е. И ние имаме позитивни, и они имат позитивни работи, па... Така. А вака друштвени се како народ, например, пријателски се расположени, прифаќаат странци, еве да кажеме, ние македонци са кидеме, дали се однесуваат со нас навистина како странци или зависи се тоа? Па не знам како да кажам, тоа се и индивидуални работи кои што некаде ќе те пречекаат со насмевка, некаде ќе те пречекаат. Добро, како и во секоја земја. Да, како во секоја земја, така, така. Морам да ме прашам, вие сега имате едно видео, мислам се уште не е излизано официјалното видео така, на песната која што ја правите, ние во меѓувреме можеме да пуштиме инсерти од тоа како идеше снимањето, може ли малку повеќе за овој спот да ни кажете? Тоа е во Швајцарија снима? Така, спотот е сниман во Швајцарија на две локации, но најпоринете песната се вика Мераклиска, бидејќи таа е наша прва авторска песна, ние се викаме Меракли и така дојде песната да се вика Мераклиска, која што песна, морам да кажам, која е текстописецот на песната, тоа е еден наш многу близок пријател. Приватно се дружи со сите нас од бендот, сакам да многу да го поздравиме, тој се вика Ване.
човекот не е музичар, но е многу интелигентен и љубов кон музиката и знае да го да ги доживее тој моменти и така дојде спонтано ситуација кај што тој вика ја напишав една песна за вас. Аха. Дај да видам и тој музикален е пее во границите на можностите кои што тој ги знае, ми ја запеа песната, вика, знаеш дека ова не звучи лошо, текстот е не отсликува ни тоа што сме ние, тој не познава приватно, што значи се потрудил да не отслика, знаеш, сите, кроз да. Песна сите, како што е, седнавме заеднички, ние дотеравме музиката да биде како што треба, текстот се потрефи со некои мали измени, и ја снимивме песната во Македонија веќе која прва песна, решиме да направиме еден видео запис, моментално идат инсерти да. Од снимањето на спотот. Така. Викнавме екипа тука од Македонија за видео подршка како викате. И испадна една добра комбинација, штета што моментов не е готов спотот, но кога ќе биде готов, се надеваме ќе има повторна прилика па и него да го официјално испромовира. Кога ќе дојдете пак во Македонија, да. Нема да чекате една година да допомине. Така, не, сигурно не. Така, да, добро. Еве, ова се веќе видеоматериалите. Сите тоа е снимено во Швајцарија. Имаме на две локации во Луцерн, во Кштат, едно добро туристичко место, еве сега има некој Луцерн. На езерото во Луцерн, тоа е многу исто добро туристичко место. Цел свет го посетува таму. И чекаме и ние да биде готов спотот па да го со нетрпение да. Ние сме да? Нестрпливи. Да. Колку така. Време се спрема веќе? Ајде нека побрзаат. Па сега е како викаат кај нас, сега е сезона на турбуленција во работата. Да. Со веселби, со свадби, со она, ама ќе стаса кај да е. Како викаат, пополека, посигурно и подалеку. Така. А кажете ми, имате тука свадби на пример настапувате како бенд сте настапувале кај нас во Македонија или само во Швајцарија? Во Македонија не сме настапувале во тој состав, иако ете има две-три понуди сме имале, но тоа е комплицирано од аспект на тоа што сите сме фамилиарни луѓе и не можеме да се погодиме во исти период тука, за да би можеле да отсвириме некоја забава. Поедноставно е во Швајцарија, мислам, таму сте сите, се да, организирате. Така, таму сме сите и едноставно и за функционирање и што се однесува и за настапи, и за проби. Ете, малко е комплицирано, например, во Швајцарија не можеме да бидеме гости во Канал 5, но затоа сме, ете, тука да испромовираме и да покажеме што сме сработили. Ете така, кажете ми, албумче има, ќе има, спремате или ви е спремно нешто таков материјал? Па на повидок е веќе две песни се снимени. Се работиме на, мислам, во преговори сме со композитори, веќе трета песна се надзира лека полека. Така. Не брзаме и времето не ни дозволува да нешто на сила истераме на брзина. Да. Така да една по една, кој ќе се напри доволно од материјал, сигурно дека ќе биде и албум. Така, да. А може ли да слушнеме Граде мој? Тоа е исто така една песна од вас. Овие двете песни кои што ги пуштивме сега не се со видеа, тоа се чисто инсертирани за да одат нели така. На телевизија, но како што кажаат Оливер и Ѓорги, лека полека со тек на времето, ништо не се форсира затоа што се што е на брзнина, се што е форсирано нели баш и не е убаво. Така е. Вака кога е направено со на рад, со убаво време, нормално со време како што дозволува, сеќе биде како што треба. Ајде да ја слушнеме Граде мој оркестар Меракли. Граде, добро знаеме. Кај сум скитал, што сум правел на младините. Немој сега не време да се каеме. Море нека умрам разнесен од убавините. Песна ли свиркали ништо кусо не било, телестука утро таму, кај што не се сонило, вино ли момили, ништо кусо не било, телестука утро таму, кај што не се сонило. Thank you.
Аз и ти сме много близки, души балкански. Да се тажи, не ми личи на годините. Немой сега не е време да се каеме. Нека убрам разнесем от убавините. Песнали, свиркали, нищо кусо не било. Деве стука, утре таму, кај што не се сонило. Минули, момили, нищо кусо не било. Деве стука, утре таму, кај што не се сонило. Море деве стука, утре таму, кај што не се сонило. Денес во Македонија, утре во Швајцарија, но таков е животот, нели? Така е. Така, значи сите овие песни кои што сега ги слушнавме може да се најдат на албумот кој што кажавте дека го спремате. Да, и се надевам дека нели следна прилика кога ќе бидете така тука, веќе ќе биде готово, па ќе го испрезентираме сето тоа. Ние имаме уште една песна, ај ќе ја ставиме таа за крај, тоа е една песна која што ќе отпее Оливер, тоа е твоја песна, така? Не си со бендот? Не, и тоа е една моја идеја, една моја желба која што уште стои и лека полека те доаѓа време. И јас да си изреализирам, да си направам еден као соло албум, така. Но и ете, паралелно работим и со оркестрот Зеднички. Желбата не згаснула, знаеш. А годините минуваат, така да час порано подобро. Да оставиме нешто, да има да, видеозаписи. Некој обележје наше за кој. Ќе остариме некој. Нема да остариме ние никогаш. Ние само вака да се станеме позитивни, да се размислуваме, нормално, да се уживаме во животот. Нели? Духот не треба да старее. Годините немаат абсолютно никаква врска со духот. Да. Верувам дека ќе се согласите со мене. Така е. Георги, ти мене те прашав за животот во Швајцарија. Цел време Оливер го прашувам. Некако ти да немаш нешто да кажеш посебно вака за Швајцарија. Па, немам ништо посебно. Убаво ми е, така? Па, секој дека, например, ако не си ја сам, некаде направиш да ти биде убаво, нема да ти биде убаво. Ние, например, сега се неколку години се дружиме со оркестарот и фамилиарно се дружиме. Така. И ако нема дружба, ако само седеме дома и овде да се... И чекаме работите од небо да ни да, паднат. Така е. Никој пат нема да биде убаво. Ние и покрај музиката се трудиме да бидеме активни и приватно, и... Така. И така и со музиката. И државно. Да. А кажете ми, зошто Меракли? Тоа е една чудна комбинација. Значи, кога дојде време да се ставиме тоа на бендот, прво мораме да ги поздравиме нашите најголеми поддржувачи, кои што практично многу ни помогна за работата да тргне. Тоа се организацијата на жени македонки во Швајцарија, одношно организацијата што организира Вешта жена, значи таква организација. И исто Македонската црковна општина Тринген, која што организира големи забави, на која што се собираат преку 1000, некојаш и 2000 луѓе, за нашите големи празници, како што е Велиден, како што е Божик, и така натаму Мала Богородица. Значи, свиравме кај организацијата на жени тој период, кога требаше да одлучиме како ќе се викаме. И едноставно, луѓето ни помогна и многу често не вика на нивните забави да свириме. И као да ни помогнете да одберем име. И на ливчиња по масите изнапишаа неколку имиња. На кој други имиња беа вака во игра? Па имаше некој да ти кажам искрено и смешни имиња, како, например, Домазетовци. Па добро, така, се може ли тоа да го одбирете? Но тоа беше повеќе на шала, така, да се насмееме. И пошто луѓето не знаат дека сме Меракли и за седење, за дружење, за музика. Балканци. Имаше македонски мерак, но македонски мерак веќе има, мислам дека имаше постојачка група, мислам дека уште постои, не знам. Меракли беше на стара македонска група, кога бевме ние многу мали деца, групата на Благоја Груевски, која што веќе не постои, не сме слушнале име таа да има некој таку, и некако тоа беше и некоја слика за нас. Так. Меракли сме за шетање, за дружење, за музика, не одсликува. Таква песна ни напише другарот за почеток да ни тргне. Не поддржа, ти кажам, организација на жени, македонски друштва има многу. Видеќи Швајцар има италијански, германски, француски кантон, секаде се групираат различито. Так. И не повика
едно друштво, друго друштво, тие беа, што ги спомнав дете, малку поголеми организации, позначени што ги познават сите нашинци во Швейцарија. Mm-hmm. И многу сме благодарни заради тоа. И тоа е еден начин кај што се собират македонците и се потиснува таа носталгија за родниот крај кај што има дружење. Така е, да. Се собираат вака македонци често во Швейцарија? Како е ова друштво кое што го кажавте, знаат да прават на иве македонски вечери? Да, па они организираат доста, пример, македонски вечери така? Или игранки на нашу кажем. Тоа обавезно. Да. И се собираат доста. И како што каже Оли, колегата, значи во скоро секој кантон има различни друштва, да ги поздравиме сите друштва, пошто не подражуваат и не покануваат на нивните да бидеме ние гости да им свираме на нивните забави. И претежно тие забави се во голем број посетеност. Значи, сите нашинци ги посетуваат и се дружат, да. Се забавуваат. Така е. Така, колку убаво звучи игранка, вака се ја кажавте. Јас не памтам кога последен пат сум била на игранка, порано, нели, на времето од нашите родители и баби и дедовци, игранка било свечен чин. Така. И верувам дека многу убави спомени можеме да со самите тие емоции кои што ги имаат по возрастните, верувам дека да, сега им отворивме убави спомени на нашите гледачи. Вака сега, затоа што имам уште само неколку минути до самиот крај, јас Оливер би сакала песната да ја отпееш ти, но нели со тоа сакам и да се одјавиме денеска. Нешто за крај да кажаме, кажавте дека сте 2-3 недели тука во Македонија, така. После повторно се заминувате за Швейцарија, одморот нели завршува, се враќате на работните обврски. Така. И на она кој што си го работите, кажавте нели другите бизнеси, сепак верувам дека ќе се продолжите и со музиката до нова година, претпоставувам нешто би имале да слушнеме нешто ново од вас. Спотот ќе биде сигурно готов. Така, во најмала рака, така. Да. Значи сакам уште еднаш да ви се заблагодариме што ни дадовте можност да покажеме што имаме сработено, да ги поздравиме сите нашинци во Швейцарија и воопшто во диаспората, да се заблагодариме на сите наши поддржувачи што ни помогна да мрднеме од нека точка и веќе сме задоволни и ги поздравиме сите што сме им свиреле, што ќе ми свириме, пријателите и така. Така, да. Георги? Да, исто јас да ви се заблагодарам за поканата, што ни овозможите да бидеме гости, да презентираме све. И поздрав до сите, поздрав до нашите фамилии, што исто и они не подржуваат многу, и до сите наши слушатели и ваши гледачи, па се гледаме. Во така, друга прилика. Така е. Повторно ве чекам, имате отворена покана секогаш кога сте во Македонија да дојдете да испрезентирате што имате ново. Ви благодарам многу за денешното гостување. Благодарам. Оливер, ти можеш да се наместиш во нашето убаво студио на својата позиција, да, слободно. Значи ќе слушнеме песна од Оливер, сега почитувани гледачи, таа негова песна која што си сака нели да си ја отпее, со тоа ќе го завршиме и денешното летно издание на летната програма. Останете ни во добро здравје, имајте убав понеделник и се гледаме ние повторно утре со почеток од 11 часот и 15 минути. А сега уживајте во добра музика. Друга и си викам стари, еј, кафано лек зарани, иста маса друштво фино, налепак од тоа вино. Дајте наши песни стари, еј, кафано лек зарани. За мене свирете ноќва, свирачи другари стари. За сите пијани ноќи, за сите љубови стари. За мене свирете ноќва, свирачи другари стари. Дури не заминат сите, дури не испратам зори. Кога одра
čeka mi bega. Sve što najmnogo mi treba, ti si tu ka budna čekaš. Ej, kafano moja rano, koga ljubov take mine, koga srce ti se kine, ti gigotaš mojte sozi. Ej, kafano moja rano, za mene svire tenokva, svirači drugari stari, zasite pijani noki, zasite ljubovi stari. Za mene svire tenokva, svirači drugari stari, durine zaminacite, durine isprata zori. Svirete drugari moji.